ова издание. Коронавирусот може да остави долгорочни последици, да предизвика оштетување на срцето. Храбри во битката со болеста. Сторија за две македонки кои го победија карциномот. Дронови против инсекти. Нова технологија ги заменува пестицидите. Останете со нас, ќе ви кажеме повеќе. Поздрав од Вашингтон. Ова е гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Никола Крстик. Коронавирусот не ги напаѓа само белите дробови, туку и други органи. Сепак голем дел од јавноста не е информирана за можните последици. Истражување на клиниката Кливленд покажува дека 50% од американците не знаат дека на удар може да биде и срцето, а 70% не знаат дека високиот притисок може да предизвика дополнителни компликации. Едно нешто што кардиолозите го знаат досега е дека луѓето со срцеви проблеми имаат поголем ризик за сериозни компликации доколку се заразат со COVID-19. Сепак, многу луѓе не се свесни за ова. Многу луѓе знаат дека ги напаѓа белите дробови, но исто така може да влие и на срцето и на коагулацијата на крвта. Сето ова може да биде голем ризик за кардиоваскуларни проблеми. COVID исто така може да уништи и здраво срце, дури и кај лица кои не покажуваат никакви симптоми. Имаме пациенти кои веројатно биле заразени и не знаеле, а покажуваат срцеви проблеми месеци подоцна. Може да има долгорочни последици врз здравјето на луѓето кои биле заразени со COVID-19. Доктор Андерсон вели дека проблеми може да имаат и пациенти кои имале здраво срце пред да се заразат со коронавирус. Тие имаат зголемување на ензим во крвта кој секогаш се поврзува со срцев удар, дури и без да имале коронарни заболувања. Многуми не имаат проблеми со срцевиот ритам. Стресот исто така игра голема улога, вели доктор Кападија. Луѓето кои чувствуваат страф и лутина може да добијат згручување во крвта, што пак може да предизвика срцев удар. Кардиолозите сметаат дека некои од срцевите оштетувања може да се средат, но некои не, што може да доведе и до смрт. Во Центарот за медицинска наука на Универзитетот Тексас во Сан Антонио, научниците тестираат антибиотик и лек за диабетес. Тие сакаат да видат дали овој лек може да спречи оштетување на срцето кај пациенти со COVID. Антибиотиците реагираат против бактериски инфекции. Тие не делуваат кај вируси како COVID-19, но има многу мали делови во нашите клетки во форма на графче кои се нарекуваат митохондрија. Тие генерираат хемиска енергија и од нив зависат многу од телесните функции, вклучувајќи го и срцевото отчукување. Научниците веруваат дека митохондријата се развива од вид бактерија, така што антибиотик би можел да ја заштити од коронавирус, а таа пак да го заштити срцето. Лекот за диабетес кој се тестира помага и митохондријата да продолжи да произведува енергија. Научниците се надеваат да почнат клинички тестирања на луѓе кои оздравеле од коронавирус, за да можат лекарите да видат дали срцето на волонтерите ќе продолжи да работи добро, долго откако се излечиле од COVID-19. Битката со карциномот на момент изгледа безнадежно, но може да биде добиена. Мики Трајковски има сторија за две жени кои по завршувањето на лекувањето бараат начини како да им помогнат и на други кои се соочуваат со истото. Мислам дека е храброст ова да се помине, бидејќи кога се борите со ракот, навистина вие се борите со нешто што постои во вас, а кое што не требало да биде таму. Тоа е една психолошка, физичка борба со ветерници. Меѓутоа, како што кажав, тоа еден ден ќе помине и ќе остане во минатото. 27 годишната Вања Мицевска себе си смета за храбра девојка, бидејќи со само 26 години успеала да се избори со една од најопасните болести на денешницата – канцерот. Сепак почетокот воопшто не бил лесен, особено моментот од како ја добила веста дека боледува од канцер на дојка. Се сруши целиот спокој во моето секојдневие и морав да поминам низ неколку месечен тежок период за таа болест да се излечи. Таа реченица, резултатите пристигнаа, за жал имате рак,
е нешто што секогаш ќе го паметам. Со слична судбина се сочила и 34-годишната Анета Јовановска, на која пред 2 години бил диагностициран канцер на матка. Да, јас ниту во еден момент не се откажав, а и ниту во еден момент не ми пролета некоја лоша мисла. Јас кога го прочитав резултатот во моите раце дека нели треба да се борам со болеста канцер, првично што беше и на глас си реков само Господо, те молам не ме земе. Затоа што имам јас за кого да живеам. Им требам на тие мои два ангела, на моите дечиња. И за двете следувале тешки и долги денови. Вања била изложена на 8 циклуси хемотерапија, додека Анета на 4 циклуси и 25 зрачења. Јас кога почна косата да ми паѓаше 4-5 дена и реков на мајка ми истрижи ме, затоа што косата беше насекаде во нашиот дом, но косата навистина многу брзо расте, додека да почувствувате, таа веќе пораснала, еве и сега си ја носам гордо својата сопствена коса. Јас толку бев храбра, воопшто не се срамев што, нели, ете, косата падна, трепки, веги, све паѓа. Јас слободно си шетав, немав никаков срам. Вања и Анета денес не само што успешно се справија со болеста, туку на разни начини им помагаат на оние кои се соочуваат со истата ситуација. Нашите соговорнички сметаат дека нивната храброст треба да биде пример за останатите. Знаат дека сето ова еден ден ќе помине, дека не треба себе си да се обвинува, да се затвораат, затоа што има светло на крајот од тунелот. И до сите млади девојки сакам да испратам порака да си го познаваат своето тело, затоа што тоа, кога нешто не е во ред, ќе најде начин да ни го каже, но ние треба да го послушаме. И би упатил апел до сите што нели се соочуваат со оваа болест, без разлика на кој дел од телото, кој орган, значи да имаат јака верба прво во себе. Да не ја губат таа верба, да не дозволат психата да ги надвладее, затоа што таа е најголемиот непријател на болеста. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски. Во Холандија почнаа да се користат дронови за уништување на инсектите штетници. Ноќно време во Холандија. Беспилотно летало е во потрага по престапници. Како овој молец кој се заканува да го уништи насадот на Роб Бан во Копер Крес. Не можам да користам пестициди, снабдуваме ресторани, имам уникатни производи и нема да бидат сертифицирани ако има хемикалија. И јас не ги сакам. Холандската компанија Pats Drones дизајнирала летачки робот инспириран од студенти кои сакале да најдат начин за уништување комарци. Системот користи стереовизуелна камера за лоцирање на молци. Ова е главниот инженер Кевин Ван Хек. Го гледа молецот додека прелетува, знае каде е дронот и го насочува и сето тоа оди многу брзо. Бан вели дека дронот знае кои инсекти да ги напаѓа, кои не. Распознава што е пеперутка, а што молец, знае што да уништи, а што не. Не сакаме да убиеме бубамара. Тие се користи против мушичките, значи треба да се убијат само штетните. Бан вели дека само еден молец може да направи штета од 10.000 евра и затоа ги поддржува овие дронови. Организацијата за храна и земјоделство при Обединетите нации процени дека овие штетници уништуваат меѓу 20 до 40% од глобалните насади секоја година. Само инвазивните инсекти прават штета од 70 милиарди долари. Тоа е се за ова издание на Newsflash. Следете на повторно јутре, во истото време и на истото место. Поздрав од Вашингтон.